Велигден помина, а ја го каснам видеото. Ви се извинувам стварно однапред. Гледајте до крај за да дознаете што ќе се деси и оставете лајк и сабскрајб. Здраво на сите и добре дојдовте во моето ново видео, односно новиот влог. Дечки, во денешно видео што правиме? Ова е велигденски влог, како што видовте по насловот, а и по тамнелот. Денеска имам некоја невообичаена енергија, поради тоа што е, нели, се разбира, празник. Секако е утре празник, но и денеска е, не знам што празник беше денеска. Тука вака ќе ви пишува. Инаку ќе пробам да сменам и еднашка да едитирам преку After Effects или Premiere, поради тоа што сакам да сменам програма на која би едитирал. Слушам дека се тие многу подобри програми за едитирање, иако знам, не сум практикувал да едитирам на нив, зашто ми се полесни CapCut, Filmora, добро, одамна немам, али CapCut ми е многу полесен, така да не одолговлекувам многу, неќам да се задржувам на ова. Би ве замолил да оставите лајк и сабскрајб доколку сакате и ние идеме на самото видео, односно на самиот влог, каде што реков дека ќе има почесто IRL влогови, денеска ќе украсуваме јајца, велигденски јајца, ќе се шетаме негде, немам појма, вечер ќе се кршиме со јајца во црква, ќе видите све. Така да останете до крајот на видеово за да видите што ќе се деси. By the way, поради тоа што е влог, можам да ви се искажам све што сакам, а тоа е фала ви на неверојатната поддршка што ја подаривте на сите мои видеа. Фала ви што ме поддржувате, тоа ми беше најискрено, најдобро што сакав да кажам. И уште една работа која ја сменив кај мојот сетап, ја менјам многу, многу наскоро, ќе биде многу интересно, е вториот монитор. Да, дечки, овде не гледате се Fortnite, тука играше братучед ми. Ова е вториот монитор на кој тука ќе читам чет. Тука ова не ме прашувајте што е моментално, сега кај што снимав, еве ваков е мојот ставок, треба да си земам нов. Наскоро апгрејдам PC, купувам микрофон и се тоа, така да наскоро идат уште многу јаки влогови. Дечки, еве ги нашите јајца. Велигденски јајца, да. Значи, ова ќе ни бидат неколку украси. Ја земав неколку јајца сам да си исфрбам. После ќе фрбам со моите и да. А тоа е мојот највисок спрат во куќава. Значи, буквално повисоко нема. Ова е највисоко, но таму немам пристап, поради тоа што немам клјуч. Моментално овде горе е многу почисто од тоа што беше. Буквално јас се зачудив кога влегов поради тоа што баба ми чисти. Да, овде е исто преинтересно, кој сака да види. Ова, уствари, ја ако пораснам, ако пораснам, дај Боже да пораснам, да биде се океј. Здравје на Господ, ако соберам пари, дали од YouTube, дали од работа, планирам ова да го реновирам, да си го направам ова како мојот втор дом, односно мојата, па мојот спрат ќе биде ова. Не знам сега дали брат ми ќе сака од ова или нема да сака. Да, сега ќе ви покажам како е чисто, дали е убаво или дали не е, така да ќе процените вие. Али рачунајте дека ова беше многу повам. Значи, буквално ова беше многу повам. Дали ги знаете овие двајца? Добро, дечки, сепак моите ги симнале доле, тие украси, но ние денеска ќе ги разгледаме пред да се украсат сите јајци, пред да се стават јајцата во нив, така да сега ќе ви ги покажам и потоа ќе ви покажам како се полни. Добро. Еве цела кеса, значи, тука има милион работи кои од претходната година, како што е ова, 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 ова и уште многу други работи. Земавме сами да фарбаме моментално. Ова да го скинам овде. Еве го. Е, сега да земеме некое јајце. Некој што ми изгледа вака малку посуво. Ајде вака, ова ќе го земеме. Само црвени има, поради тоа што, нели, само црвени се фарбаат. И сега ќе земеме еден крст и ќе го залепиме за јајцето, односно овде во средина. Ете така, дечки, гледате како е. Е, сега тоа треба да го направиме, нели, многу поубаво, со многу повише шари на него, да има многу поинтересни украси. И потоа ќе си фарбаме и можда и наши. Сега ќе земеме и што би можеле да аднеме, а да биде фенси, да не биде толку. Ќе аднеме едно вакво. Ќе аднеме, јас сум најекбатанга. Ја би сакал да земам едно од овие големиве и да го окружам околу, но тоа ќе го оставиме за после моите кои ќе фарбат. Сега ќе земеме еден цвет. Дечки, ви се извинувам што нема да има во остатокот на видеово кога е таймлепс музика, поради тоа што стварно не можам да го правам, немам no copyright music, на све ќе добијам копирајт и моментално имам еден копирајт и за да не добијам страјк, нема да има музика, стварно ви се извинувам, од следни видеа нема да имаме вакви тајмлепсови каде што има копирајт музика и тоа е тоа. Ќе се потрудам да бидат што поквалитетни видеата, сепак повторно ќе ви кажам, се извинувам и уживајте во видеото. Добро, ја ќе идам да земам малку, неколку јајца, тие што ги направивме, и да ги оставиме тука во сок. Се вративме, дечки, добро е, добро, ќе оставиме XV, ако се сеќава некој, ако не ќе вратам реплеј. Ќе оставиме смајливо, првото што го правевме, последното што го правевме, и тоа е тоа. Значи, три јајца собира овде, после ќе ги ставиме и другите. Еве кои се тие три, не се гледаат се убаво, но ќе ви ги покажам колку можам. Еве ги сите три, као што гледате. Дечки, моментално ја правиме нашата руска салата за утре за Велигден, така да, еве и мајка ми тука. Во меѓувреме ни текна дека немаме ништо благо, што значи сега треба да идеме до продавница и да купиме. Не знам што ќе купиме, но ќе ви снимам све. Нема, ќе зумирам на кај мене. Оставете лајк и субскрајб, се гледаме у продавница. Нем, неќе да се снима, неќе да се снима. Земовме леб, овие некои кори на мајка ми, немам појма што ги прави, и позади, значи, некои вакви две еклери. Иако демек не знам, уствари свесно. Добро, ајде, дечки, се гледаме дома. Добро, дечки, следно што имаме на листата за влог е да идеме во црква, односно моментално не знам колку е часот, не е часовникот на мене, односно, да, часовникот не е на мене. Само што се избањав, значи, верувале или не, само што се избањав, еве може да се примети дека ми уште мокра косата. Моментално негде околу 9, 9 и нешто, скоро 10 часот. Во 11 треба да се иде пред црква, ќе ви влогам и таму од нешто, сигурно моите другари ќе ме снимаат доколку сакаат. Е, сега, се разбира дека треба и да се кршиме со јајца, така да, дали би било добро да земам ја неколку јајца, велигденски јајца, да ви донесам овде и да видите, односно да одбереме заедно кое јајце. Се враќам малку. Земав во три различни бои, е сега. Јас стварно не знам во која боја, ја би го одбрал ова, иако е само црвено и нема никаква шара. Би го одбрал него поради тоа што знам дека малите јајца потешко се кршат. И ги имам овие две, исто и ова е малецко. Не знам, не би го земал ова ради украсот, а ова не би го земал, а и ја ова го накитив што не е баш убаво. Избрзав. Добро, дечки, знам дека не е лајв, а и да е лајв не ми ги гледа никој стримовите. Ќе го земам ова јајце и ќе се надевам дека нема да ме скршат. Дечки, вие оставете лајк и субскрајб, не знам друго што да кажам, одам овие две да ги вратам, ова ќе си го чувам. Тоа е тоа. Се гледаме пред да одиме во црква. Се извинувам што не успеав да снимам ништо во црква, но сепак не беше место за снимање, така да еве ви други делови од видеото. Океј, еве сме во нов ден, дечки. Каде сте? Добро утро на сите што го гледате видеово. Дали сте добри? Но денеска имам јас имен ден. Да, дечки, добро слушнавте. Така да, Дечки, моментално ќе се кршиме со мајка ми со велигденско јајце. Ние идеме да го одбереме и таа ќе одбере јајце и после идеме да видите кој ќе победи. Ајде, мамо, одбери го твоето јајце. Ја ова ќе се земам. Кое? Ова ќе се земам ја. Ајде, чекај, ова е најубаво, не ќе да го скршам. Не, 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 ја ќе изгубам. Ја го знам тоа, дечки. Ајде, ова ќе го земам. Ха-ха. Добро, моето победи. Е сега, оу, моето победи, GG. Ја би рекол дека ова е стрекно јајце. А сега идеме да се кршиме со мојот брат. Може прв ја? Може. Моето пукна, добро. И колку јако мава, добро ме победи. Сега продолжуваме и одиме на мекици, тука е мојот брат. Кај си бе, Бојан, бе, кај си бе? Дечки, се гледаме кога ќе стигнеме таму во тоа ресторанот и едва чекам да јадам мекици, поради тоа одам. Се гледам. До тоалет сум, така да. Не знам, многу е жешко, многу е жешко, лепо тук се, лепо, лепо. Добро, дечки, тоа би било тоа за ова видео, се надевам дека ви се допадна. Ако би сакале повише вакви влогови, лајк, сабскрајб. А ние, дечки, се гледаме во наредното видео и ви се извинувам зашто сум во пижами и касно е, треба да си легнам. А, уствари, нема да легнам, него ќе едитирам видео. Се гледаме, дечки.